вратата не се затвораше, пробав со 3-4 обиди, јас се турна вратата и се затвори. Одиме и спијат луѓе внатре. Летот ми е откажан. Леле, договор викам. Чао ми. Позире. Не смени на. Кај Во. И бев до момент да го откажам, значи тренинг лаб бев искрено бев на работа, готов да завршам. Дечки, ова ќе биде влог прв пат, нешто ново. Целта е да се запознаеме уште подобро од ова што го гледате на Trading Lab. Така да очекувајте интересни работи, ние патуваме за Италија. Прва дестинација Скопје, Венеција. Се гледаме тоа. Што туку пристигнавме, веќе имаме 9 часот, а нас летот ни е во 12. Тоа значи дека имаме слободни 3 часа за да урламе низ аеродромов. Ако се прашувате зошто снимаме, кај си вечиче? Инаку, ако се прашувате зошто снимаме, почнавме со трейдинг, сме број 1, сега малце да се смешаме во YouTube. Иначе вака се стрижив како бака прасе за да имам повеќе прегледи. После 3 сати чекање успеавме да стигнеме во Венеција. Малку сум изморен. Одиме да се пресоблечиме во хотелот и почнуваме со истражување на Венеција. И еве после петтата пица изедена, правиме кардио, истражуваме Венеција и конечно стасавме на Сан Марко. Значи тука го завршуваме денот. Со оглед на тоа што многу студи, за кратко се прибираме во хотелот и утре следи ден-два со нова тура, а вие останете со нас. Добро утро, Лиме. Добро утро, како си? После поручеков Нири енергија почнуваме нов ден. И ден-два после 12 сати спиење, дојдовме на поручек и можам конечно да кажам дека батеријата е наполната за да ви снимаме интересни работи. И еве сме втор ден во Венеција, 31, значи за 31 декември. Сонцево е прекрасно, значи е потопло од вчера. За денешна рута имаме да посетиме Сан Марко. Од тука да одиме со гондола да се повозиме низ каналите. Останете со нас да уживаме заедно. Ве поздравувам. Оно што е интересно, не знаев дека има јавен превоз со бродчи. Значи јас живеев 3 години во Германија, таму имавме да јавен превоз, ама беше со воз и со автобус, а тука има и плюс бродче, значи баш како воз и автобус, има и бродче, баш интересно. Моментално се наоѓаме тука на постојка дека што треба да фатиме бродче и да не однеси до Сан Маркос. Еве го јавниот превоз во Венеција, па и не е баш лош кога се на брод. Може да видиш баш буквално се. Во потрага сме по гондола. Значи, пошто е денес 31, сите гондоли се скоро зафатени. Се надеваме дека ќе најдеме некој, ќе се поминиме баш убаво. Сега сме на гондола и пошто не сум многу информиран каде сме, што сме, да го замоли водичот да ни објасни. Welcome guys to Venice, secondo turno. And let me show you, in front of you, other side, there's a red palace. It's where lived Amadeus Mozart. This is small canals. All these are natural canals. Venice was built over 118 little islands where you can see one on the left, for example, other one on the right side. Between all these islands are running 160 natural canals. All the 118 islands are connected by 420 bridges. So when you cross a bridge, like in front of you, you pass from an island to another one. А вие што сте скептици ко мене, вреди да пробате, пошто стварно е преубаво искуство. Повторно денски во Сан Марко, срцето на Венеција, се мешаат историја и уметност и баш убаво е да се види денски, значи навечер свети, денски е се
се заприметуваат баш стварно детали и воодушевен сум што сум повторно тука во Венеција. Завршивме со прошетка денски, одиме малце да одмориме, беше преубаво, премногу ладно, ако го пофали времево дека беше сончево за 31-ви, ама доста ми ростои. Така да одиме да ги наполниме сега батериите и вечер се гледаме повторно. Чао! Имав нешто што сакав да ви споделам за тренинг клуб, односно кога се почнавме. Од мал секогаш сум сонувал да имам брен. Бев по многу земници. И оно што беше за мене клучното е кога што сум бил во момент да не можам да си дозволам, например, курси да купам некој поскап ментор да имам. Имаше тешки моменти многу неочекувани моменти, зошто првично кога почнав тренинг клуб бев сам. Главно требаше се сам да смислувам, дојде до момент да си направам бърнаут. И бев до момент да го откажам, значи тренинг клуб бев искрено бев на работ по тоа да завршам. И некако идејата не ми беше сватена од другата страна. Се појавува Никола Блашко, дечко што ми снима и што се грижи за Сиристаната. Буквално бевме работиме. Започнавме буквално 10-15 луѓе во групата, почнавме буквално ништо, значи имавме неколку видеа и окей. Еве сме на ноќно возење со ватрабус, одиме кон центарот, да го чекам нели нова година, а вие може да живеете во поглед. Чао, чипери. Сега е часот 5 колку е сега? 6 чичо. Часот е 6, а ние се спремаме за пат кон Рим. Моментално е хаос на железничкава. Коп да живи причачи. И еве сме конечно после неколку часа во Рим. Колосеум е за нас, тука сме сместени. Еве сме на пат да го посетиме споменикот на Виторио Емануел II. И останете со нас да видите ова прекрасна гледка. Конечно, после 1 сат одење пешки, најдовме ресторан што е убав и се надеваме дека и храната ќе биде убава. Инаку Рим ми се допадна многу. Денешната тура беше прекрасна благодарение на мојата жена. И изедовме ел качо e pepe. Cacio e pepe. Одиме на последен стоп, фонтаната. Така се чудесна фонтана. Се пребираме в хотел да малку да одмориме. И другари, крај на ден 3, посетивме доста добри места, што ќе ги видите на видео. Сега сме во домашна атмосфера, се гледаме утре ден 4. Добро утро да име. Добро утро. Ден 4, последен ден за нас, а вие останете со нас. Се гледаме. 2 јануари како ќе ви биде овој ден, така ќе ви биде годината. Решивме да правиме пари. И другари, бевме во гробот на Свети Климент Римски, сега одиме на Пијаза Навона. Дали сега ще се повозиме поле на кончина? Да ги вмукаме на една ход, сакаш? Добро. Една од последните дестинации што треба да ги посетиме. Баш јако поглед има. Уживајте со нас, па се гледаме. Brother, my friend, сега одиме Vatican City.
последна локација, последна дестинација за денес и после тоа се враќаме во смештајот, земаме коферите и одиме на аеродром. Еве сме на последната дестинација, како што може да видите близко. Значи, тоа ни е последна дестинација, тука го одјавуваме логот од Рим. Чич. 157-160. И еве сме на аеродром. Одиме да се најдеме гејтот, да се најдеме авионот што ќе слета. Не наврна и почна да врни. И најнова информација што ја добивме, летот ни е откажан. Правевме онака ретроспектива како си поминавме, но добивме многу добра информација дека ни е откажан, се не знаеме дали ќе имаме утре лет за назад или ќе треба да останеме неколку дена, така да одиме да го знаеме, па се враќаме на тоа како си поминавме. Лешко ти честитам за предиктот. Шејкерот ми падна, па мора малце да го вратиме со една добра Кока-кола, иако не е платена реклама. Што сакаш, батати? Вода рече. Кога сакаш да си цел живот едитор и парт-тайм камерман, сега возиш куфери, максимална штета. Кочниците те молам, бајо. АБС. АБС. Сега, значи, бам! Чекаме превоз за хотел. Ако не земе, ако не, ќе се останеме овде среќни, весели. 2:30 сега ни се јавија за хотел, така да одиме малку да дремнеме в хотел и се враќаме утре ние во 12 лет. Во посакуваната желба да најдеме хотел и најдовме. Не се деси во животот да ми да клуч од соба, отвораме во собава, внатре спијат луѓе. Одиме и спијат луѓе внатре. И разбудивме од спијање. Се враќам долу на рецепција, му кажувам sorry sir, there was people inside. И ме прашува how many. Ме праша, брато. Мислам дека нема да има појак влог од овој. Така да останете, не знам што ќе се случува во иднина. Вратата не се затвораше, пробав со 3-4 обиди, јас се турна вратата и се затвори. Останете со нас. 203 спија 20. Сега добивме 230. Одиме да видиме ако спија и Вонив. Ако спија и Вонив. Мора сега room reveal да се прави. Добре. Диме, ден 5. Останете да ви покажиме каде ќе спијаме. Јеве кога во хотел со 3 звезди према 2 ви даваат соба за четворица со дупли кревет. Може да снимате едниот кревет, може да снимате другиот кревет. Така да и ова го дочекав во мојата кариера. А за уште поинтересно видео останете до крај, не знаем утре што не следува. А сега се одјавувам од мојот прекрасен Адормејо душек. Чао. Гама, Диме. Гама ствари.
Прекрасно спиење на пот. Одиме кон аеродром со надежда дека нема повторно да го откаже. Дојде почетокот на крајот. Си добивме карти, чекаме авион. Слетаме Скопје и ве известуваме што и како. Здравије Господ. Дечки, преживеавме, да знаете. Се враќаме за Прилеп. Искрено многу микс на емоции, или ако би дал оценка, би дал 10 од 10 за мене. Зошто? Затоа што после долго време се враќам во мојот омилен град да го видам. Повозрасен, позрел, женет, со добра екипа и стварно Венеција ми остави посебен впечаток. Рим исто така. Сега, ако би бирал за живење, би одбрал Венеција, дефинитивно. Ако би бирал да шетам пак, може би Рим, не знам, некако и Рим беше доста добар. И знаеш, нели, Анака вика крајот го краси делото. А вие пишете во коментар како го оценуват сето ова, како ви се допаѓа, ако сакате повеќе ваков контент, поддржете, subscribe, лайк, таму коментар што и да треба. А ние ќе се поближиме